Добро вечер во Топ Тима. Бугарија е подготвена да ја оствари својата закана да стави вето на евроинтеграцијата на Македонија. Многу дилеми се отвораат по залудувањето на македонско-бугарските односи, додека од Софија доаѓаат само навреди и провокации. Европската унија ни порачува дека не сака билатерални спорови, па дури и сами да си ги решиме. Дали целиот процес на проширување на Европската унија е ставен на стендбај? За овие и многу други прашања, вечерва гостин во Топ Тема е вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров. Добро вечер. Добро вечер и поздрав до гледачите на Телма. Да почнеме со она што е најавено за утре, Советот за општи работи на Европската унија. Бугарија го најави своето вето, немаме веќе дилеми, но што ќе се случи утре на овој совет, што може да очекуваме? Мислам дека може би е споредно во однос на главното прашање, односите, дали ќе почнеме преговори. Меѓутоа, во смисла на процедура, може би е убаво гледачите, граѓаните да знаат дека утре состанокот на министрите на земјите членки на ЕУ е виртуелен, нема да бидат во Брисел и нема да седат на една маса. А кога ова е случај, согласно внатрешните постапки на Европската унија, тие не може да носат одлуки. Може да дебатираат и да разговараат. И во овој период, практично сите одлуки на ЕУ се носат со пишани процедури преку Корепер, телото на амбасадорите, постојаните представници на земјите членки при Европската унија. Така што утре, веројатно ќе стане збор за нашето прашање, се разбира. Меѓутоа, прво со оглед на сите изјави, посебно околу викендов имаше мноштво изјави од Софија по ова прашање, и второ, во однос на процедурата, утре нема да се носат одлуки. Значи, нема да биде усвоена или не усвоена, нема да биде усвоена преговарачката рамка. Последното, според нашите информации, германското председателство и нема да ја стави во смисла на усвојување, доколку нема некој начин за да се обезбеди предходно консензусот. Значи, јасно е дека имаме во моментов негативен став на нашите соседи. Германскиот шеф на дипломатијата Хајко Маас денеска во Берлин изјави дека интензивно продолжуваат разговорите и дека очекува во декември, сепак на крајот на нивното председателство, Македонија да ги почне преговорите. Какви интензивни преговори се одвиваат? Последниве денови имаше разговори во живо на маргините на Берлинскиот процес самитот во Софија, каде што беа и премиерите Заев и Борисов. Имавме едни виртуелни разговори. Од македонска страна бевме јас и МНР Османи и тимовите. Од нивна страна беа вице-премиерот Каракачанов и министерката за надворешни Захаријева. Има телефонски разговори, имаше разговор, како што знае јавноста, председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен со премиерот Заев. Ке видиме што ќе следи, наше е да останеме посветени, да видиме дали има макар и најмал простор да се најде решение за ова прашање. Кога имало последен контакт меѓу македонските и бугарските политичари во Софија или продолжија сепак некакви контакти? Ден после Софија, значи, ако не се лажам, минатиот четврток, имаше неколку часовни разговори кои што почна може би со во една нормална ситуација, завршија не баш така како што се надевавме и очекувавме. Министерот за одбрана Каракачанов, кој е најгласен и во обвинување, и во закани, и во провокации, објави денеска дека Софија тогаш понудила некаков свој документ и предлог на нас, на македонските власти, кој не знаеме што содржи тој документ, ако го има и дали е прифатлив или не. Ние долго време се обедуваме да дадеме шанса на овој процес. Мислам дека јавноста тоа јасно го забележува. Многу сме внимателни со јавните изјави.
Тоа што го велиме јавно е дека ние сакаме членство во Европската Унија, сакаме да ги започнеме преговорите. Меѓутоа, не разговараме и не можеме да разговараме за тоа кои сме и каков јазик зборуваме. Во однос на македонскиот народ во државата, ние сме македонци кои зборуваат македонски јазик. Тоа наше право е наше суверено внатрешно право. И кога Бугарија ја признала тогаш како прва држава Република Македонија, меѓу другото го прифатила и тоа наше суверено право. Јазичното богатство е една од основните вредности на Европската Унија. И земјите членки со Лисабонскиот договор, меѓу другото се обврзале да го почитуваат националниот идентитет свој на другите, но и се обврзале во односот со своите соседи, соседството на Европската Унија, да воспоставуваат партнерства и специјални партнерства врз основа на овие европски вредности. Но она што го слушаме од Бугарија е сосема спротивно од овие европски вредности кои ги набројавте во моментов. И мислам дека е многу важно, јасно да е. За нас, за Бугарија, за Европската Унија, ние сакаме достоинствено и европско решение. Имаме апсолутно легитимно право од секого да очекуваме почит и прифаќање на нашето право на самоопределување. И би сакале на некој начин да е јасно дека секогаш кога има решение, компромис или молк, кога некој од основните вредности на Европската Унија се крши, Европската Унија ослабува. Привлечноста на Европа за нас не е само внатрешниот пазар. Тоа е еден од столбовите, магнетите на Европската Унија. Туку и основните стандарди, принципи, вредности и така. Велите, не преговараме за јазикот и за идентитетот, не доаѓа предби такви. Зашто тогаш преговараме или разговараме со Бугарија? Да најдеме начин, ние имаме билатерална спогодба. Тоа се вика договор за пријателство. За пријателство и добрососедство. Од 99-та имаме и политичка декларација. Многу договори во нашиот билатерален правен режим со Софија ги имаме подпишано со таа јазична клаузула која што важи билатерално и каде има целосна симетрија меѓу македонскиот јазик и бугарскиот јазик. И доколку нашата позиција, да речеме на разговорите во Берлин, па и понатаму, е, ако Бугарија сака да има таква резерва во однос на македонскиот јазик, како Бугарија, а македонскиот јазик да си е целосно чист во рамката, во однос на статусот, да биде равноправен со сите јазици, тоа исто така еден европски принцип. Меѓу другото, јазичната еднакво значи еднакво меѓу граѓаните на различните држави членки на Европската Унија, тука да имаме една јасна ситуација. И тоа е, околу тоа се движат разговорите околу јазикот. Нашиот јазик е наша работа. Мислам дека ако Бугарија остави да резерва... Да, во оној новиот пејпер од Берлин, таму пишува да се користи формулацијата како што е во договорите. Значи, јазикот според уставот. Во однос на Бугарија. Тоа пишува во тој нон-пейпер. Да, во однос. Велики никој друг не го спорува за разлика. Таму пишува дека македонскиот јазик ќе се биде македонски во рамката, а за Бугарија таа го задржува правото да укаже дека за неа македонскиот јазик е јазикот, е македонски јазик во согласно со уставот од билатералната формулација. Да, бидеќи сите други го признаваат македонскиот јазик, освен Бугарија. Зборуваме и за немешање во внатрешни работи, зборуваме и за коридорот 8 и за закинување на економската соработка, зборуваме за објавување на она што го усогласија историчарите во Комисијата за историја. Тоа се темите. Зборуваме и за краткото и долгото име што се појави
како проблем, тоа го решивме во НАТО, сакаме да го решиме и во Европската Унија. Меѓутоа, разговорите меѓу државите се определуваат во еден систем кој што се вика меѓународно право. Во тој систем, државите не признаваат и не дебатираат за идентитетот и за јазикот на другиот. Европската Унија имаше серија на написи од теоретичари, од луѓе во тинк-тенкови, од новинари. Токму тоа го успорува Бугарија. Тука е проблемот. Значи, за коридорот 8 веројатно ќе се најде заеднички јазик или ќе се продолжат разговорите. Не е веројатно толку проблем. Проблемот е она токму што го спорува Бугарија наспроти европските вредности. Ние имаме. Што се случи во Берлин? Се во ова што го зборувате беше во тој нон-пејпер, што предпоставувам германските власти кои и целиот германски државен врв, прв пат видовме дека цел германски државен врв од канцеларката, председател Штајнмајер, министрите за европски прашања, за надворешни се вклучија да разговараат и со вас, тука и во Софија со политичарите, во тој нон-пејпер се содржани овие работи. Но Софија прво го прифати, па го отфрли. Што се случи таа вечер во Берлин? Околу двете клучни прашања кои што се присутни во рамката, македонскиот јазик, краткото име Северна Македонија и целосното име Република Северна Македонија, условно мислам дека најдовме разбирање во Берлин. Ние, доколку тие формулации овозможуваат прва меѓувладена конференција во декември, за некои прашања немаше доволно време и не беше до крај разговарано во Берлин. Факт е дека кога имате еден ваков деликатен процес, тој бара многу внимание во однос на изјавите во јавноста, бидејќи секоја изјава во јавноста е порака и кон другата страна. Тоа што јас ќе го кажам вечерва, ќе оди сигурно и во Софија. И кога има многу изјави кои што излегуваат, може би, од правецот на разговорите, многу тешко станува за процесот на разговорите. Затоа ние цело ова време се обидуваме да бидеме посебно внимателни. Но токму тоа ви го забележуваат и ви го критикуваат. Имаме искушенија и имаме и прилики да одговараме, може би, со иста мера и така натаму. Тоа е јасно. Меѓутоа, многу е клучно да се разбере дека нашиот македонски идентитет е резултат на историски процес. Тој не е предмет на политичка одлука. Тој не е на нечија штета, на било кој сосед, на било која друга држава или меѓународна организација. Значи, ние имаме како суверена држава едно елементарно право да очекуваме тоа да ни се почитува. Не може процесот на пристапување кон Европската Унија да стане инструмент, механизам, алатка за попречување на ова право. Но токму тоа го прави Бугарија. Ќе видиме, сега ова е вистински тест и за самата Европска Унија. Тест е и за одлуката од март. Ние добивме чиста одлука. Во оперативниот дел, нашата одлука е безусловна. Да почнеме пристапни преговори. Каква порака ќе даде Европската Унија кон нас, кон македонските граѓани, но и кон целиот регион? А тие разговори, значи сите ги слушаме овие изјави во кои предничат Каракачанов и Захариева, европратеникот Ковача, почна да се оспорува и антифашистичкото минато на Македонија. Дури Захариева ние доведува во прашање демократијата во државата, институциите, дека го чествуваме Тито и така натаму. Дали во тие разговори се бара и натаму од Македонија да не споменува бугарски фашизам, окупатори и така натаму, да ја преиначиме историјата? Дали тоа е тема на овие разговори? Историјата е секако
тема. Мислам дека тоа не е... За историчарите кој одамна премина на политичка маса. И за жал, идејата беше да имаме комисија, историчарите да разговараат, со цел да се зголемува разбирањето и пријателството меѓу двете држави, меѓу македонскиот народ и бугарскиот народ исто така, и околу нас, нели, ние сме мултиетничко општество, сите наши сограѓани. Меѓутоа, во последно време, историјата некако се прелик во односите меѓу државите, меѓу владите, во целата таа комуникација. За мене лично е многу спорно. Државата не може да има суд во однос на историјата. Таа може да има концепт. Може да има... да се договори на кои принципи тоа ќе се работи. Меѓутоа, за историјата мора да разговараат историчарите. Но дали бугарската страна ги вади, да речеме, во разговорите со вас, ова се, и овие теми кои ги кажува во јавност? Ова се се работи кои што излегуваат вон. Затоа јас обидувам цело време дебатава да ја вратам на ниво на принципи и правила. Што, да, но ги знаеме принципите и правилата. Ние, проблемот е што сега една држава ги нарушува тие принципи. Ние не можеме да бидеме одговорни за друга држава. Ние можеме да бидеме одговорни за тоа ние што го правиме. И како држава, и како влада, како јавност, како народ. Тоа што Бугарија го прави, за тоа си одговорна и за тоа стои се разбира официјална Софија. А што ние славиме е наша работа. Тоа е мешање во внатрешните работи. Каков јазик ние зборуваме е наша работа. Ако некој ни се меша во тоа или ни го предизвикува тоа, тоа е мешање во нашите внатрешни работи. Каков ние идентитет имаме, тоа е наша работа. Ние не се мешаме во идентитетот на било кого вон, нели? Соседството и се разбира и пошироко. Ние не се мешаме во тоа како соседите гледаат кон собствената историја. Тоа е нивна работа. Ние имаме комисија, имаме историчари. Факт е дека има периоди во кои што имаме заедничка историја со Бугарија. И работа на историчарите е тоа да го разгледуваат, да видиме дали може да се создаде еден наратив кој што ќе развива повеќе близкост, а нема да има анимозитети и така натаму. И ние мора да се држиме до тие принципи и тие правила. Мислам дека тука ни е шансата. Две прашања се клучни за овој процес. Кој ќе влегува во Унијата и каде? Многу е битно прашањето кој упатува на идентитетот и на јазикот. А прашањето каде упатува зошто ние толку сакаме да бидеме дел од Европската Унија. Затоа што таму гледаме шанса за подобар просперитет за својот народ, за своите граѓани, и затоа што таму гледаме заедница на вредности. Секогаш кога одлуките одстапуваат од суштинските вредности на Унијата, Европа станува послаба и послаба. Денес имаме една блокада во Брисел од две држави членки во однос на буџетот. Тешките преговори околу повеќе годишната финансиска рамка, околу оној фонд за помош на државите во однос на ковид и така натаму и така натаму. Нас не е јасно дека Европа има и многу други прашања. Да, но да се вратиме на она што нашето е ова. Го спомнав антифашизмот во Македонија, преговараме за историјата, ке дојдеме и до тој период, ако продолжат преговорите и меѓу историчарите, тие уште сега ни оспоруваат, но зошто сите барања се кон Македонија? Фашистички окупатор се споменува и во Грција, и во Србија има бугарска фашистичка на тогашната влада во Втората светска војна окупација и во тие држави. Но барат само од Македонија. Сите барања се кон Македонија. Како тоа да го протокува? Во комисија, ова е работа на Комисијата за историја. Во принцип, ако сакаме да градиме добри односи, и тоа е една европска дебата, не е само македонско-бугарска дебата,
Да, антифашизмот не е само Македонија. На фашизмот не знам колку е мудро да даваме национална боја. Нели? Таа стигма да ја носи. Тоа е работа што Германија, да речеме, го направи како ретко која нација во историјата на човештвото, соочувајќи се со собствената историја и така натаму. Во комисијата се разговара и за бугарските учебници. Како таму е представено македонското... Може би е тука проблемот, бидејќи преговараме со држава која и самата нема расчистено со своето минато. И сега се доведуваме со овој договор во ситуација да расчистуваме историски прашања кои тие сами знаете... И тие имаат објаснување за Втората светска војна дека Бугарија тогаш била принудена да стане дел од Третиот рајх, да речеме. Со комунистичкото минато не имаат расчистено. Овде има едно клучно прашање. Дали прифаќањето на нечија историска верзија, можеме да наречеме нечија историска вистина, е услов за евроинтеграциите? Дали воопшто Европската унија ќе постоеше ако сите земји мораа да прифатат еден ист историски наратив во контекст на формирањето на Европската унија? Има едно чудо историски личности, историски настани, за кои што една земја има еден поглед, а друга земја има друг поглед. Ние не се согласиле да има преговори сакаме, за тоа. Ние сакаме да развиваме пријателство со Бугарија, меѓутоа ова не може да биде услов и во договорот, договорот во однос на историската комисија не е договор со резултат. И со рокови. Вие не можете политички да наметнете на научници, на академци, на историчари, вие и тоа резултат од што мене ќе ми се допаѓа, како една страна во договорот. Договорот создава механизам, процес за надминување на разлики. Меѓутоа, ако договорот го разбереме дека едната страна се обврзала да произведува резултати што јас ги сакам, постепено, постепено, чекор по чекор, или чинија по чинија, еве, така сликовито да се изразиме, тогаш тоа не е наведено во договорот. Но како да реагираат граѓаните кога ви велат дека сте измислена нација? Кога ви велат дека тоа е навредливо. По 40-ти... Тоа е навредливо. Дека имате бугарски корени. Вие реко, вие сте дипломати, ке продолжите дипломатски да зборувате и да се однесувате, како што кажавте, прво, пред малку. Но се поставува веќе прашањето во јавността, да, зошто е Македонија таа што секогаш да, треба да биде политички коректна? Да не одговара на овие провокации? Па не би рекол дека не одговара. Ние, ова е абсолютно навредливо. Не постојат природни нации на светот. Затоа што поимот нација не е врзан со крвта или со ДНК, туку е врзан со еден историски процес што создава чувство на заедништво, поврзан со јазик, со култура. Сите нации се обштествени конструкции. Сите до една во светот се обштествени конструкции. Кога некој мене имаше еден таков испад во еден од овие разговори и јас токму тоа го кажав, дека ова е навредливо за мојот народ. И која беше реакција? Дека не може да се каже така наречен, измислен, дека е тоа навредливо и дека тоа не е добрососедски чин и дека не е инвестиција во добрососедство. Имаше еден текст. И која беше реакцијата во тој имаше разговор, бидејќи не ни кажувате, од бугарската страна? Па немаше баш, повеќе беше молк. Мало ретерирање и некаков си молк. Имаше еден текст скоро од бугарски аналитичар, кој, или новинар мислам, кој вели всушност Бугарија не бара инвестира во антибугарско расположение преку границата. Јас, да, ова, овие изјави се свесни провокации. Не е ова кажано, мислам, било и кој да е, секому му е јасно дека ќе предизвика реакција. Тие се намерни провокации, од потоа добиваме нели обвинувања дека има омраза кон Бугарија.
го предвидовте ли и зошто не го предвидовте бугарското вето? Декларацијата е донесена лани ова време. Никаде, во октомври, во бугарското собрание. Или беше најавена, беше донесена во февруари. Нели ја подценивте Бугарија без да реагиравте? Не е точна таа теза, ја гледам во јавноста тука таму. Прво, ние сме во еден постојан напор целата оваа ситуација да ја отежнеме на некој што сака да блокира. Тоа што Европската комисија излезе со таква предлог рамка за преговорите како што излезе, со чиста формулација македонски јазик, со формулација каде билатералните прашања треба да се решаваат билатерално, бидејќи методологијата вика сите страни треба да се воздржат од злоупотреба на овие прашања, билатерални нерешени прашања. Тоа го вика новата методологија, на чија основа сега се дебатира и треба да се усвои преговарачката рамка. Тој процес траеше со месеци. Европската комисија излезе со предлог рамката во месец јуни годинава. Таа рамка не падна од небо. Ние бевме во интензивна комуникација со светски правници, со големите европски главни градови, со Европската комисија, истото и за Софија. Добро, и, факт е дека да кажем, во неа не влегува ниту бугарските ова, барања како што побараа во нивниот меморандум. Тоа влегува, е факт. Не влегува. И тоа не се случи туку така. Се случи токму заради ваквата политика. Рационално, европски принципи, европски вредности, меѓународно право. Многу е важно да бидеме возрастни кога се соочуваме со овој проблем. Сме виделе какви се резултатите кога не сме возрастни. Да речеме, после Букурешт 2008 година, во контекст на НАТО. И се тоа што го направивме, до што доведе? Дали тоа ние подигна меѓународната позиција, влијание, почит, репутација или ние намали? Но дали го предвидовте, дали го очекува? Вие со Захариева, како министер за надворешни, многу често се среќававте, откако беше подпишан договорот за добро соседство. Да. Нели имаше навестувања и во тогашните? Тие никогаш не спомнуваа македонски јазик. Добро, беше решено со договорот за добро соседство, како ќе се обраќаат, но нели можевте да... Имаше споменување на македонски јазик, имаше премиерот Борисов кога беше во Скопје. Да, тој се поклони со Заев пред споменикот на Гоце Делчев, имаше и јавна изјава. Имаше јавна изјава. Ова што се случува, прво, ова е многу стар проблем со децении. Второ, се разбира дека не изненадува. Но можевте ли да го спречите? Да ли зошто се подпирате и се подпирате само на Германија? Ние можеме да бидеме одговорни за тоа ние што го правиме. Ние можеме интензивно аргументираме кон сите земји членки на Европската унија, го зголемуваме влогот, се обидуваме да имаме еден рационален однос со соседот и се обидуваме да бидеме возрасен, соочувајќи се со овој проблем. Бидејќи имаме искуство што се случува кога одиме во друг правец. Имаме искуство од 2008 до 2015-16 година. Значи, не се чувствувате одговорен, еве, лична одговорност? Зашто? За тоа што го прави, за тоа што го одлучува некој друг, што е друга држава, друга суверена држава? Ние можеме да бидеме одговорни само за тоа што ние сме го направиле. Ние сме обезбедиле, благодарение на принципиелниот однос на Европската комисија, принципиелна предлог преговарачка рамка. Благодарение на нашата возрастна политика, германското председателство има серија на верзии на преговарачката рамка, кои што се исто така принципиелни. Ние ќе разговараме се додека има минимален простор за некаков си успех, бидејќи за влогот е огромен,
и за нас, и за Европската Унија, лично мислам, и за комшиите наши. Меѓутоа, нема да разговараме за прашања за кои што не се разговара. Мислам дека нашата позиција тука е кристално јасна. И јас одамна, имаше и премиерот, кажав дека ако македонскиот јазик е пречка за првата меѓувладина конференција, јас сум окей да нема прва меѓувладина конференција во овој период, ако е таква ситуацијата. Но веднаш се наметнува она прашање, зошто тогаш склучивме договор со Грција и го променивме името, тоа и сите противници, и оние што тешко ја проголтаа оваа промена на името со договорот од Преспа, за да стане Македонија членка на Европската Унија. Тогаш не ни требаше, нели, ни договор со Грција. Договорот со Грција го склучивме токму затоа што со тој договор не е воопшто чепнат македонскиот идентитет. Затоа што македонскиот јазик таму е сосема чиста формулација, затоа што тој договор, меѓу другото, ја отвори вратата и кон НАТО членството, што ни дава една предвидливост и долгорочна стабилност, и затоа што тој договор ја затвори нашата лична карта во светското семејство, во Обединетите нации. Тој спор имаше правна основа во резолуција на Советот за безбедност од 93-та година. Ние од 93-та година до преспанскиот договор го имавме тоа отворено прашање. И бевме обврзани да преговараме. Бевме обврзани да преговараме. Со Бугарија не сме обврзани да преговараме. Затоа и предходно ве прашав зашто тоа ние... Тој процес, преспанскиот договор беше возможен, тоа е многу важно. Затоа што македонскиот идентитет излезе од таму воопшто недопрен. Македонскиот јазик е чиста ситуација. Токму затоа беше возможен преспанскиот договор, бидејќи го почитува нашето право на самоопределување. Врз основа на тој договор, ние ја затворивме личната карта во Обединетите нации и генералниот секретар Гутереш испрати писмо до Советот за безбедност и до парламентарното собрание на Обединетите нации и кажа ова прашање е затворено. Прашањето што беше отворено со резолуцијата од 93-та година и исто така поранешната Југословенска Република Македонија отиде во историјата каде што и беше местото, бидејќи таа референца беше и историска. И влеговме во НАТО. Вашиот подпис во Преспа во присуство тогаш на европските Могерини, Хан, значи европски представници покрај Нимиц сите во Преспа, значи патот беше дека ние чист патот сега кон Европската Унија и ке зависи само од нас. Но и се дека не е така. Значи... Затоа вилам сите и противници и оние што гласаа на референдумот за, сега веќе се двоумат околу тоа. Значи имаме затворена лична карта во Обединетите нации, членство во НАТО, одлука безусловна што Европската Унија си ја донесе и сега сме пред овој предизвик, пред овој крстопат. Пред ново вето, пред нова блокада. Е, сега. После 20 години сега имаме нова блокада. За разлика од тој спор, ниту една држава во светов нема правна основа без наша согласност. Тоа прашање не може да се... Нашата лична карта во Обединетите нации не може да се менува без наша согласност. Ниту една држава во светот нема правна основа во меѓународното право да ни се меша во наши внатрешни работи. Македонски идентитет, македонски јазик, право на израз на нашето право на самоопределување. Во голема ќе видиме како ќе се одвива овој процес. Меѓутоа, јас мислам дека ставот за овие прашања нема да се смени ниту до декември, нашиот став по овие елементарни прашања, ниту идната година, ниту за 7-8 години, ниту за 7-80 години. Ние сега треба да бидеме уште возрастни, за да не дадеме, бидејќи ние сме вон, ние сме земја кандидат.
да не олеснуваме лоша политика кон нас. Со мислите? Со невозрастни изјави. Невозрастни изјави од нас во моментот ќе помогнат да имаме уште потешка работа и уште повеќе предизвици. Да не одговараме на провокациите, не, барем на официјално. Да одговараме ниво... возрастно. Што значи тоа? Тоа значи да кажеме дека таа изјава не доликува на наш НАТО сојузник, дека е несоодветна. Да кажеме дека изјавата кога некој околу нашата генеза зборува е навредлива. И дека имаме легитимно право да очекуваме од сите што сакаат добро соседство и пријателство од нас, една почит. Или да станете кон... од масата кога и на официјални преговори ќе ви се обора, обратат со такво, како што споменавте пред малку. Тоа се случило. Навредливост. Тоа се случило, меѓу другото, кога? Да. Сега во четвртокот. Станавте од средбата со средбата... Борисов и Каракачанов? Не, со Борисов, со Каракачанов и Захаријава. Имавте посебна средба? Бидејќи, ВТС, ви кажа, виртуелно, после Софија, имавме така. Еден обид да најдеме едно решение и на ова така наречен народ, јас реков, мојот народ не заслужува вакво непочитување, јас ова не можам да го слушам и излегов. И го прекинавте со станот. Не, да. Обично значи, не разговарам. Е дека... да. Не, тој продолжи кратко после тоа, меѓутоа јас сметам дека не може да има пријателство без елементарна почит. Е сега, тоа можев да го направам, да наорганизирам прес тој ден. Сега вие на некој начин ме извлековте, ме навлековте тоа, го кажам, немав ни намера да го кажувам. Зошто да не зато го кажете? Што... Бидејќи сме соочени на вистина со сериозни и тешки напади. Затоа што мора таа политика, апсолутно се тешки нападите, апсолутно е оваква, оваа позиција навредлива. И таа ќе биде навредлива и тогаш, ќе биде и денес, ќе биде и утре. И не може да почне пријателство ако од другата страна добивам така наречен. Меѓутоа, разликата во нашиот однос е дали ќе излеземе и ќе кажеме ја станав и реков тоа не помагаме, разбирате? Тоа е мора да останеме возрастни колку и да е тешко. И да се држиме до своето стабилно и цврсто и да ја убедуваме Бугарија дека ова не е патот. Ова реално не е патот до сближување и блискост и пријателство. Дали зад Бугарија стојат и други земји членки кои се против проширувањето? Знаеме дека резерви има Холандија кон Албанија, не кон Македонија, но и други земји, Франција минатата година, која да речеме го одложи на наш шок, и побара нова методологија, меѓутоа се појави и други земји, и се уште има земји кои имаат резерви кон проширувањето. Дали Бугарија има новата поддршка или тие едноставно и дадоа зелено светло и сила, бидејќи како една од најновите членки не е и најсилна во Европската унија? Па, од комуникацијата со сите земји членки во овој период, јас и бев во Париз и имав комуникација и после тоа со министерот за Европа Клемон Бон, Франција поддржува прва меѓувладина конференција. За Франција во овој момент фокус е преговарачката рамка реално да ја отсликува новата методологија што беше усвоена на иницијатива на претседателот Макрон на Париз. Наколку холандското, да така речеме, што... противање за Албанија, тоа... и нас ни го затвара. Таа теза обично на некој начин имплицира или прави алузија дека не може една земја да спречи ваква одлука. Сигурно се повеќе. Веројатно се две, три или група имаш на земји. Имаш отворени сомнения, дори имаше и текст пред три дана во нас треба да не биде сосема јасно дека во моментов овие одлуки околу проширувањето, Европската Унија ги носи со консензус. Тоа значи дека сите 27, не 26, не 25, 27 земји членки треба да се согласат за да има одлука. Веќе имам искуство со Грција, многу ни е тоа јасно. И затоа мислам дека
Во моментов треба да сме реални, да сме фокусирани на проблемот. Не мислам дека има некоја друга земја со проблем. Не после ваков извештај на Европската комисија од октомври, не по политичка одлука, конечно да се почне процесот. Ние сме до таа мера неспорни во моментов за Европа, што потврлувањето на македонското досие ја прави Европа несериозна и некредибилна во однос на овој регион. Но и обратно, бугарското инсистирање на вето, како повторно ге спомнам, една од последните, заедно со Романија, членки на Европската Унија, го доведува во прашање процесот на проширување повторно кај противниците за проширување. Нам не ни требаат нови земји кои ќе ни да ни станат членки кои ќе ни прават вакви проблеми. Сега и обратно, бугарското вето ни наштетува посредно внатре во Европската Унија. Мислам дека живееме во време на големи вредностни битки и на нашиот континент европскиот и пошироко на глобално светско ниво. И битките за човекови права, за слобода на медиуми, за вистина против лажни вести, за правда, за одговорна политика и за одговорност на и кривична одговорност на корумпирана политика и така натаму и така натаму, не зависи од тоа дали сте во ЕУ или во НЕУ, во една или друга организација. Мислам дека сите ние ги споделуваме тие битки на секако на свој начин прилагодени на собствените прилики. Така што погрешна е представата дека од оваа страна во НЕУ имаме проблеми, а од оваа страна нема проблеми и се ние ги гледаме. Сега една да, од големите една од големите дебати во Европската Унија е што со државите кои можеби не го следат принципот на владењето на правото во доволна мера. Унгарија и Полска, оние што го блокираат. Јас не би можел, да. Не би сакал да ги споменувам. Еве, јас ги споменувам. Меѓутоа, очигледно е дека ова вредностна дебата се одвива и внатре во ЕУ, и вон, и меѓу земјите кандидати, и така натаму. Добро, тоа може да се протолкува дека Бугарија може би самата себе си ги си нанесе штета во Европската Унија со овие потези. Тука ќе направиме пауза за реклами и продолжуваме со разговор. Гледате Топ Тема, разговараме со вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров. Кажавте дека и да не почнеме преговори со Европската Унија до крајот на декември, како што се надева германското председателство. И ние така уште се надеваме. Се разбира. Но не и Бугарија, според оно што го слушаме од официјална Софија. Што е алтернативата на Македонија? Има ли Македонија воопшто стратегија како натаму ако не преговараме со Европската? Ние во октомври добивме извештај до каде сме, колку сме подготвени. И да дополнам, која ќе биде вашата работа тогаш како вице-премиер за европски прашања, ако немаме преговори со Европската Унија, ќе го кинете ли секретаријатот за европски прашања? Најмал проблем ќе биде тоа. Ние имаме еден извештај кој што кажува колку сме подготвени за членство. Тој од пред неколку години Европската комисија извештајите ги направи компарабилни, споредливи. И во однос на една иста држава за различни години, и во однос на во регионот, споредба ми која држава како оди. Годинава ние сме предничиме, најнапред сме во однос на политичките критериуми. Тоа значи демократија, функционални демократски институции, медиуми, владење на правото. Да, сите го не сме многу не сме доволно подготвени за членство, меѓутоа да. И имаме некаков напредок значи, и во други. Тоа значи дека процесот на пристапување сам по себе не носи чуда, ако не се искористи вистински како алатка со многу реформска работа дома. Мислам дека ако вака продолжи
Европската Унија. Ние не знаеме нели како ќе се одвиваат работите, може би ќе успееме, со каква динамика, што ќе се случува понатаму. Меѓутоа, убаво би било да се фокусираме на реформската агенда дома, без разлика дали имаме меѓувладина, дали почнуваме пристапен процес или не почнуваме. Мислам дека треба да се фокусираме таму каде што е најитно и најважно, по сектори, и да поканиме заинтересирани земји членки да ни помагаат во тој напор. Како мислите? Земја која што особено предничи во известна област, слобода на медиуми, може би Шведска, владење на правото, Холандија, развој, мислам дека Чешка е добар пример за големи скокови за намалување на јазот меѓу Западна Европа и Чешка во случајов со просечната плата, со степенот на развој, годишниот раст. И мислам дека ќе биде лошо ако ние влеземе пак во некој очај, полуочај на чекање. На чекање. Бескрајно. Мислам дека ние мора да си луѓето тука мора да си ја држиме, немаат намера. Мора да си ја држиме реформската кондиција. За тогаш кога Европа ќе овозможи европско решение што нема да оди на штета ниту на европските принципи, ниту на нашето право на самоопределување, кое што е наше право, да бидеме во добра кондиција во однос на реформите, да немаме едно чекање сега, не знам но како. Но ние не сме во кондиција, во слаба кондиција. Мора да најдеме сила. А што не спречуваше до сега тоа да го направиме? Ние можеме, има многу дебати околу тоа дали добро дизајниран процесот на пристапување, кој што суштински е обука. И е процес што треба да трансформира, да не направи по-европски. Еве, ние дури и во терминологијата употребуваме европски во позитивна смисла. Ели? Да, се разбира стандардите, никој не ги оспорува. Викаме... Тоа е тоа што тежнееме, но ве прашувам, кој не спречуваше до сега тоа да го направи? Па добро, извештајот вели имаме големи скокови од 17-та година. Не вели големи скокови, известен напредок. Има и добар напредок во некој области. Минатата година исто така. Има и катастрофален во животна средина, во кај судството не се гледа преголем напредок. Така да не е сега да во политичките треба, имате право, ке треба, но во сите други не е тоа. Ке треба да најдеме сила и тука не е само политиката, иако политиката се разбира мора да биде најодговорна. Ама како нација ќе треба да најдеме сила да се фокусираме на работите кај што очигледно ни треба напредок и со помош... Зошто барате, како мислите, како нација да најдеме сила? Реформите треба да ги спроведува една влада која е избрана на избори. Што ја спречува една влада во која вие сте дел, еве втор пат, како вице-премиер, процесот да ги спроведе тие реформи? Процесот зошто на нацијата, државата користите такви... Затоа што процесот, тука сме обединети дека процесот на реформи не зависи само од владата. Процесот на реформи зависи и од образованието, зависи од администрацијата, во смисла на капацитет, во смисла на посветеност, зависи од судството. Судството не е дел од владата. Да, но владата и парламентот, еве и законодавната власт треба да... Судството си е посебна власт. Зависи и од медиумите. Тука има позитивна оценка. Има позитивна оценка, апсолутно. Иако треба повеќе, меѓутоа има позитивна оценка. Затоа што овој процес е процес на целото општество. Најодговорна е политиката, ама и сите други. Но сите реформите бараат и одлуки кои се болни за нацијата, за граѓаните, за народот. Тоа е тоа што уште не го гледаме од ова влада. Бројки политички поени се разбира пред избори, секојаш изборите се некакво објаснување за одлагање на овие реформи, дури и некои најмали што се воведување казни или сега да не набројувам, зашто не треба многу големи одлуки. Но и тоа не се прави. Што? Полесно е да се чека Европската Унија и членството и да се жалиме од блокадите. Што по-конкретно? Многу бевте широки со
со критикава. Во преземање, да. Во преземање на реформи. Област? На што? Во секоја. Од даночна политика, од економија, од животна средина. Спомнавте образование, не го реформираме ние образованието. Владата е таа што треба да донесе некаква стратегија, промени, закони. Но тие не гледаме многу од тоа. Зборуваме за реформи некако општо. Ние... Затоа ве прашав за стратегија. Лупата која што ја носи процесот е потребна. Нели? Снопот светлина. Тоа, меѓу другото, носи пристапниот процес. Мислам дека имаме доволно, ќе има доволно добра волја околу нас, може би и Европската комисија, ама сигурно кај добра група на земји членки, да ни помогнат во овој процес. Знаете што ми велат, кога јас одев да разговарам за оваа мака низ европските градови? Вие сте најдобрата шанса да покажеме дека овој процес може да успее, процесот на трансформација. Дека една земја, одејќи низ пристапниот процес, може вистина да излезе различна и подобра од другата страна. Значи, веруваат во вас дека може резултати. Во нашата држава, не во... Еве да ви дадам, директно сега... прашање. Дали отидовте, дали во Министерството има тимови за секоја област за преговори со Европската Унија? Имаме голем проблем со кадарот, меѓу другото и поради долгото чекање, меѓу тоа и поради фактот што административната плата за добар експерт и платата како консултант има голем диспаритет, голема разлика во корист на приватниот сектор, работа на проекти и така натаму и така натаму. И за ИПА структурите. Структурата која што е клучна за да знаеме да ги трошиме европските фондови што ни се дадени на располагање. Дел од експертите после известно време, со стекнати знаења, меѓу најспособните, одат во приватен сектор или стануваат консултанти или работат за меѓународна организација. А кај нас има еден нашиот системот на нашата администрација е кон сите еднакво. И мора да најдеме начин да имаме политика како овие луѓе ќе ги задржиме. Слично е со информатиката, со IT експертите. Многу да, е тоа, тешко. Сите имаат проблем многу да е тешко да ги задржите ако ги третирате како обична администрација, бидејќи тие можат прилично лесно да си најдат многу подобро платена работа. Значи, има работи што мораме да ги... И во толку партизирана администрација е навистина тешко, верувам, да создадете тим, но тоа е нешто што би требало да го правите. Ги спомнавте и па фондовите, како ќе ги искористиме, имате план. Сега се соочувате директно во секретаријатот со малата искористеност на ИПА фондови. ИПА фондовите... Колку и да ни дава, во клучно време сме за ИПА 2, која што завршува, меѓутоа има плюс 5 години да се реализираат одобрените проекти, тендерираните проекти, што почнале и така натаму и така натаму. Тука е ситуацијата прилично тешка. Бидејќи во сите области каде имаме, тоа го викаат во Брисел, индиректно управување, каде ние сме тие што пишуваат проекти, одобруваат финансирање и така натаму и така натаму, транспорт, животна средина, меѓу другото, има многу помалку кадри од колку што треба да има. Во речи се сите дела во домашната инфраструктура на ИПАТа. И затоа донесовме заклучок за пополнување и за усвојување на политика за задржување. Овие кадри да останат, да работат, бидејќи имаат многу важна мисија за државата и за нацијата. Имате план како
повеќе да се искористат овие ИПА фондови, значи овој дел од планот да се задржат експертите кои ќе направат соодветни проекти и да се пополнат празните работни места со луѓе со квалификации и да се, тоа јас го викам, берење на гајлето, да се бере гајлето. Има и да се најде начин луѓето што учествуваат во комисиите кои што одобруваат, избираат најдобар понудувач на ИПА проект, да бидат таму да ја завршат работата добро и ефикасно и согласно правилата на доверливост и непристрасност. Нас ни се случува, луѓе, бидејќи немаат личен интерес никаков, не добиваат награда за тоа, со месеци да се тегне една евалуација, вреднување, која компанија што понудила, која е најдобар понудувач и така натаму и така натаму, и роковите само се пролонгираат и се пролонгираат. Да. Тоа мора да се стегне. Многу, многу неуспеси тоа останува на вас. Во кога зборуваме за ова, треба да имаме функционални институции, она што ни недостасува, но и да се подшитува односот меѓу институциите. Тука кај ИПА немам уште неуспеси. Сега го почнав. Поминувам на нешто друго. Во собранието во комисијата за надворешни работи, вие сте извршна власт, од законодавната власт, парламентот ве поканија во комисијата за надворешна политика која ја предводи опозицијата и вие не се појавивте. Беше точка на дневен ред да се заземе заеднички став некаков кон Бугарија, сега не можам точно да цитирам. Два пати ве поканија, два пати не отидат. Не ли е тоа непочитување од извршната кон законодавната власт? Со опозицијата зборувавме за тоа. Значи, наместо поголемо разбирање, а имаме некој предизвик во надворешната политика, во случајов со Бугарија, нема обид за градење на став, туку има напад врз владата, врз политичкиот противник. Поканата во комисијата е напад? Прво, поканата во двата наврати стига од денес за утре. Мислам дека би било убаво, чисто како административна култура, да има обид, да има неколку дена до настанот. Второ, првиот пат, вториот пат има апсолутно други обврски. Првиот пат, кога ова се случува и ова не, јас ова не го зборувам. За првиот пат знаеме, не го зборувам за моето здравје како грижа. Да, првиот пат беше во период кога јас морам да бидам негативен за да можам да патувам во случај ако има средба како што беше таа во Берлин, за да ги застапувам македонските интереси и да бидам дел од тие разговори. Мислам дека, значи, зборувам за мојата функционалност, не зборувам за моето здравје. Мене секое патување ми е ризик, се разбира. Се лета со авион, се среќава човек со луѓе, затоа со маскиве, затоа со дистанца, дезинфекција и така натаму. Добро, тие протоколи се почитуваат и во собранието. Како може, па ќе видиме. Деновиве баш слушам за собранието. Ќе видиме каква е ситуацијата со... Не функционира практично. Со коронавирусот. Самиот факт што опозицијата упорно не сака да се согласи, како и владата, како и едно чудо парламенти низ Европа, да работи онлайн, ја не знам зошто е тоа проблем. Бидејќи и онлайн дебатата исто така може да има јавност. Значи да ве поканеа на онлайн дебата кој ќе сулата? Јас првиот пат, мојот кабинет го исконтактира кабинетот на или секретаријатот на Комисијата за надворешна политика и укажа дали може би може ова да се случи онлайн. И он рекоа немаме таков деловник. А дали може да се случи, еве, неформална седница ќе имаме. Нека не биде седница, каде што ќе се води, нели, формално. Нека биде неформален собир, со истите луѓе, за да биде виртуелен, за да биде онлайн. Добро, сега може би значи, и двата, да се промени деловникот. Значи, во, колку е сериозно, она со картонот, со стигање покана од денес за утре, денеска попладне, за утре са бајле, со одбивање на видеосредба, и имајќи предвид за која опозиција зборуваме,
оди тоа не беше пред 30 години. Начинот како се поставија кон разговорите, да речеме, со Грција. Начинот како се поставија со кон договорот за пријателство. Укажува дека тука има обид, секогаш кога има некој надворешно политички проблем, да се добијат ефтини домашни политички поени. И на тоа ќе се сведе и оваа. Ќе се одржи еден ден таа комисија и ќе се сведе апсолутно на тоа. Нема да има ни о од обид за градење на заедничка позиција и тоа е жално. Но во јавноста имате ли впечаток дека има заедничка позиција или и луѓето се поделени околу Бугарија? Мислам дека околу ова прашање има огромно обединување околу македонските позиции. Тоа ми е чувството во однос на јавноста. Дел од анкети ќе гледам, гледам движења по социјални медиуми и мислам дека по ова прашање, како одамна, по било која друго, не сме биле толку обединети. Дали тоа такво значи дека треба да направите и еден... Вие не сте сега министер за надворешни работи, но сепак сте во надворешната политика и промени во позициите некои во надворешната политика генерално. Свртување може би кон себе и поинаков однос со свртување кон себе, мислам бидејќи дека една од критиките беше за оваа влада дека е премногу мека, пристапува со премногу пријателство, вие пружате рака, добивате удари, може би дека треба да се направат некакви други позиции. Дали се размислува врн за такво нешто? Мислам дека не е честна оваа критика. Ја повторувате, не е критика, ова е прашање. Ја повторувате, ама преку не прашање пласирате и критика во три наврати веќе. Не, не, само ви кажувам дека една од критиките... Ако ги споредиме неки... резултатите на оваа влада, а тоа е ваша квалификација каква, јас ја нарекувам возрастна политика. И резултатите од предходниците во надворешната политика, мислам дека речи си да нема споредба. Имавме една изолирана, понижена ситуација, каде за нас ни походници веќе не се зборуваше, во смисла на перспективи, шанси и така натаму. Имавме години каде во Европа немаше документ каде што беше споменат македонскиот јазик. Тоа сега се случи. Така што апсолутно не дозволувам и не прифаќам да влегуваме во реториката ефтина на опозицијата, чија што незрела политика ни ги наруши токму националните позиции на која се возеа мафтејки со македонското знаме. Нашата зрела политика испорача резултати достоинствени, кои што се грижат за македонскиот идентитет, каде има македонски јазик, затвори еден голем проблем што не влечеше цело време надоле и сега ќе бидеме исправени сме пред нов и тој ќе го решиме во интерес на овие суштински национални интереси, во рамките на суштинските национални интереси. А ова нивно, а гракањето, удирањето во гради, кое што не носи добри резултати, тоа ќе им го ставиме ним, ако мислам дека тоа е успешната формула. Мислам дека тоа не е успешната формула. Нас ни требаат пријатели во Европа за да успееме и ние мора да имаме политика која што ќе им направи тешко на тие што сакаат да ни направат проблем. А не да им ја олесни работата. Големата, ај сега да не претерам со критика и кон нив, меѓутоа направија многу лесно на Грција да не блокира тогаш кога Грција не блокираше. Да, може би една од толкувањата беше и таа политика, и ними не знам дали може да се нарече тврда. Мислам дека не може. Може да се нарече незрело. Ви благодарам, господине Димитров, на интервјуто. Тука е крајот на вечерашната емисија. Останете на Телма, имајте убава вечер.